Добар ден. Ви благодарам што сте со нас во централното издание на Вестите. Почнуваме со насловите од денеска. Арсовска назначи нов директор на комунална хигиена по притворот на стариот. Натегањата за надлежностите ќе го оставеа предпријатието без нафта. Не само со недостаток на гориво, туку и за целокупното работење на предпријатието. Се доставуваат гласачките ливчиња. В недела ќе се гласа во 32 општини и во градот Скопје. Изборите ќе се повторат во 4 општини. Ова би значило целосно нова изборна поставка. По тврдењата на Меджити, Села негира дека има комуникација за влез во владата. Дел од партиите се уште тактизираат за поддршката во вториот круг. Грип од коси. Статистиката покажува зголемен број заболени во споредба со минатата сезона. Ќе имаме и се повеќе до крајот на годината и во почетокот на следната. По дводневните несогласувања околу надлежностите, ставен е крај на неизвестноста за работењето на комунална хигиена. Скопската градоначалничка Арсовска назначи нов директор на предпријатието, откако претходно и од управниот одбор алармираат дека резервите со нафта наменета за специјалните комунални возила се при крај. Детали има Дејан Трајковски. По дводневните натегања околу надлежностите, градоначалничката Арсовска стави крај на неизвестноста. Назначи нов директор на комунална хигиена. Александар Јовановски го наследува Сабахадин Рустеми, кој заврши во притвор и си поднесе оставка и го доведе во прашање функционирањето на предпријатието. Арсовска нагласи дека Јовановски доаѓа од инспекторатот на град Скопје, има високо образование и повеќе годишно работно искуство, особено во делот на заштита и унапредување на животната средина. Јовановски посочи военно кои ќе му бидат приоритетите. Моите приоритети со доаѓањето на оваа функција се конкретни. Значи, пребувањето за нафта, кој што е тоа тековното одржување на предпријатието, чистење на градот, исплатата на платите, значи тековното одржување да може функционира и да има непречено собирање на отпадот. Тоа е моето тековно работење тука што ќе биде, затоа ќе се ангажирам. Само еден час претходно, првпат од почетокот на кризата со отпадот, се огласија и од управниот одбор на комунална хигиена со итна ургенција до градоначалничката Арсовска да назначи нов директор, алармирајќи дека нафта имало само за уште еден ден. За ваше запознавање, во моментов се при крај резервите со нафта, наменети за специјалните комунални возила кои се употребуваат за собирање и транспорт на комуналниот отпад, што не може да се набави без подпис на ВД директор. Велат од управниот одбор. Дводневното статус кво по оставката на Рустеми, освен стравувањата дека возилата за смет можат да останат без нафта, а со тоа депониите да се вратат на улиците, ги загрижи вработените дека можат да останат без плата. Ќе се соочиме не само со недостаток на гориво, туку и за целокупното работење на предпријатието. Исто така ќе се соочиме и со проблем со сите оние исплати кон вработените пред се исплата на плати и други додатоци на плата кои што зависат пред се од новиот подписник, односно со подписот на директор. Во изминатите 2 дена градоначалничката Арсовска и управниот одбор на комунална се обвинуваа кој е надлежен да назначи нов директор и кој е виновен за катастрофалната состојба со хигиената во градот. А Скопскиот кривичен суд допрва треба да одлучува дали ќе ја прифати жалбата на екс-директорот на комунална хигиена Сабахудин Рустеми за определениот притвор. Рустеми и раководителот на сектор во предпријатието САИТИ се осомничени за кривичното дело за грозување на животната средина. Повеќе од Михајло Видимлиски.
Кривичен совет на Скопскиот кривичен суд треба да одлучи дали ќе ја прифати жалбата на екс-директорот на ЈП Комунална хигиена Скопје Сабахудин Рустеми за определениот притвор. Преку неговиот адвокат тој вчера доставил жалба против решението на судија на претходна постапка, кој му определи 30-дневен притвор како осомничен во истрагата околу хаосот со ѓубрето во главниот град. Од судот потврдија дека ја добиле жалбата и дека е испратена на одговор до Скопското обвинителство. И вела дека советот ќе одлучи откако ќе се исполнат условите, односно откако странките ќе дадат одговор на жалба. На Рустеми му е определен притвор поради опасност да ја попречи истрагата или да влијае врз сведоци и можност да го повтори делото. Тој раководителот на сектор во предпријатието Аки Саити се осомничени за кривично дело за загрозување на животната средина и природата со отпад по член 230 став 1 од кривичниот законник, во кој меѓу другото се наведува тој што со оставање, фрлање, собирање, со непрописно транспортирање на една или повеќе поврзани пратки, со преработка или отстранување на отпадот, со создавање на депонии спротивно на прописите за заштита на животната средина, пропуштање на вршење надзор над собирањето, со непрописно управување со отпадот или на друг начин ќе предизвика или може да предизвика значително оштетување на квалитетот на почвата, воздухот или водата, или опасност за животот или здравјето на луѓето, ќе се казни со затвор од 1 до 10 години. Истрагата за случајот беше отворена по кривична пријава од МВР, според која Рустеми и Саити постапиле спротивно на закон, што резултирало со создавање на мини депонии во Скопје, кои придонеле до загадување со што ги изложиле луѓето на опасност од заразни болести. Сомнежите биле утврдени и со вонредни инспекцијски надзори, но и со експертско мислење на Институтот за јавно здравје. Досега не се забележани некои заболувања што се директно поврзани со насобраниот смет во Скопје. Но треба да се внимава посебно во овој период додека не се расчисти сметот, порача од Институтот за јавно здравје. До сега не се забележани некои заболувања кои што се директно поврзани со сметот, на собраниот смет во Скопје. Треба да внимаваме посебно во овој период додека не се расчисти сметот. Често миење на рацете, посебно кога одиме да изфрламе смет, понатаму ракавици сепак стојат како опција кога се изфрла сметот, дезинфекција на рацете и она што е до свеста на граѓаните, сепак да го изфрлат сметот во простор каде што е определен за тоа, да не се ствараат диви депонии, а со тоа ќе се овозможи и да не се шират тие заболувања. Дури 65% од потребната енергија во Македонија лани била увезена, покажуваат податоците на статистика. Треба да изградиме нови постројки. Почнува дистрибуцијата на гласачките ливчиња за вториот круг од локалните избори, на кој што внедела ќе се гласа во 32 општини и во градот Скопје. Во 4 општини пак, каде што беше констатирано дека нема цензус од минимум 1/3 излезеност на гласачите, ќе има нова изборна постапка за избор на градоначалници. Маја Стојановска. Денеска почна дистрибуцијата на 1.013.357 гласачки ливчиња за вториот круг од локалните избори кои ќе се одржат во недела, а од Државната изборна комисија велат дека процесот се одвива непречено. Граѓаните во вториот круг ќе гласаат за градоначалници во вкупно 32 општини, како и во град Скопје. Според изборниот законник за конечен избор на градоначалник во вториот круг не е предвиден цензус, па така потребно е само да биде освоено мнозинството од гласовите на тие што гласале. На 2 ноември ќе има и прегласување за членови на совет на 3 избирачки места во општината Шуто Оризари, во општините Гостивар, Врапчиште, Центар Жупа и Маврово, каде во првиот круг не беше постигната излезеност од најмалку 33,33% од запишаните гласачи. Во недела нема да има гласање.
туку изборите во овие општини ќе се одржат одново. Нивното повторно одржување треба да биде по објавувањето на конечните резултати од вториот круг, но не подоцна од 60 дена. Денеска се одвива распределбата на доверливиот избирачки материјал преку 13 рути се дистрибуира избирачкиот материјал до општинските изборни комисии. Вториот круг на локални избори за сега ќе го наблюдуваат 1569 наблюдувачи кои што се акредитирани од страна на Државната изборна комисија. Од нив 904 се домашни, 651 се меѓународен наблюдувач и 14 странски новинари. По прогласување на конечност на резултатите, откако ќе изминат сите рокови и за тужби, тогаш ќе се треба да се спроведат и повторните избори. Ова би значило целосно нова изборна поставка. Во првиот изборен круг кој се одржа на 19 октомври, беа избрани градоначалници во вкупно 44 општини. Инаку во сабота на 1 ноември ќе гласаат болните и изнемоштените лица, затворениците како и лицата во домашен притвор, чии пријави се прифатени од општинските изборни комисии. Европската унија има одговорност да им помогне на земјите кандидатки да останат на евроинтегративниот пат, вели комесарката за проширување Марта Кос. Во интервју за Euronews оценува дека иако постојат препреки, идната година влогот е поголем, а Унијата од своја страна треба исто така да испорача за земјите кандидатки. Јана Јосиповска. Брисел има одговорност да им помогне на земјите кандидатки да останат на својот европски пат, порача еврокомесарката за проширување Марта Кос во групно интервју пред објавувањето на годишниот извештај за проширувањето. Кос посочи дека Европската унија научила од своите грешки со Велика Британија и Грузија и сега е подготвена да биде повеќе вклучена во заштитата на земјите кандидати од странско мешање. Според еврокомесарката, освен исполнувањето на домашните задачи од земјите кандидатки, вистинското прашање ќе биде дали може ЕУ да испорача, што како што вели, многу ќе зависи од европските лидери, чија едногласна поддршка е потребна за да се одобри секој нов чекор во процесот на пристапување. 2025 година беше всушност добра година за проширувањето, со поголем напредок отколку во последните 15 години. Сепак патот пред нас има некои пречки. Следната година, 2026 година, ќе има поголеми влогови со едно централно прашање. Можеме ли да испорачаме како ЕУ? Македонската председателка Гордана Силјановска-Давкова пак со порака дека евроинтеграцијата е диалог, а не диктат. Таа во своето обраќање на 8-миот Париски мировен форум ги спомена пречките со кои Македонија се соочила на патот кон ЕУ и двојните стандарди. Користењето на членството во Европската унија за ревидирање на историјата е спротивно на основните правила и вредности на ЕУ, но и на нашите устави, како и повелбата на Обединетите нации, истакна меѓу другото председателката. We have many times been faced to violation of principles by some members of EU. Why? Because they are threatening us with a veto. If you do not change the constitution, if you do not do this, you will not become a member of EU. I expect it to be understood by the neighbors and to be supported by the neighbors, but it doesn't happen. So, I have already mentioned double standards. Шефицата за проширување на Европската унија следната недела треба да го објави годишниот преглед на комисијата за напредокот на земјите кандидатки во процесот на пристапување. Според Euronews, покрај фокусот за Молдавија и Украина, од земјите од регионот се очекува Црна Гора и Албанија да бидат пофалени за нивните континуирани напори кон европската интеграција. Дури 65% од потребната енергија на земјава минатата година била обезбедена од увоз, покажуваат податоците на Државниот завод за ревизија. Дел од познавачите велат дека за подобрување на состојбата во земјава потребно е да се спроведат веќе постоечките регулативи за енергетиката. Сандра Спасовска.
Дури 65,5% од вкупната енергија минатата 2024 година била обезбедена со увоз, покажуваат најновите податоци на Државниот завод за статистика. Диверзификација, обновливи извори на енергија и енергетска ефикасност се трите клучни точки на кои државата мора да се фокусира, сметаат дел од познавачите во земјава. Според професорот Константин Димитров, Македонија има регулатива и насоки каде да се движи во енергетиката, но истите вели треба да се спроведат. Треба да изградиме нови постројки, што е убаво, и треба да смалиме потрошувачка во домакинствата, значи бидејќи се троши голема количина на енергија за загревање, а диверзификацијата тоа значи да се градат новите постројки со сите типови, значи хидроенергија, когенеративни постројки, сончеви централи на просјумерите, така наречени. Според статистика, кај бруто примарното производство, споредбено со 2023 домашното производство е намалено за 10,6%. Најголемо намалување или 20,9% има кај лигнитот или јагленот, речиси 16% намалување е забележано кај хидроенергијата, додека најзначително зголемување од дури 140% има кај соларната енергија. Според Димитров, изградбата на сопствени капацитети мора да биде приоритет, бидејќи вели приватните не обезбедуваат енергетски суверенитет. Приватните инвестиции во енергетика не обезбедуваат суверенитет енергетски на Македонија. Со тоа кажувам се. Приватни инвестиции, инвеститори не обезбедуваат сигурност, безбедно снабдување и суверенитет. Мора сами да се изградиме сопствени извори. Тоа е патот. Според познавачите, изградбата на когенеративна централа не само што ќе биде значаен чекор кон енергетска независност на државата, ќе придонесе и кон намалување на загадувањето. Инаку, на почетокот на месецов, Министерката за енергетика информираше дека согласно годишниот план, до нив била пристигната една иницијатива за изградба на когенеративна гасна централа од 495 мегават часа, но до прва треба да се изврши проверка на целата документација. Иако има пат во однос на претходната недела, сепак зголемен е бројот на заболените од грип во споредба со истиот период минатата година. Според дел од епидемиолозите, пикот се уште не е постигнат и вообичаено се очекува тоа да се случи дури во февруари. Сања Трајковска-Ставров. За 2 недели регистрирани се 140 случаи или за 4 седмици околу 240 граѓани се заразиле со инфлуенца, но се уште не е достигнат прагот на влез во сезоната на грип, кој се очекува дури во февруари да го достигне својот пик, велат епидемиолозите од Институтот за јавно здравје. Иако процентот на заразени е околу 60% повисок од истиот период лани, состојбата не е алармантна и е очекувана. Сепак, лекарите велат дека грипот може брзо да кутне и да биде опасен, особено за оние со хронични болести. Поради ова, превенцијата со вакцинација и засилување на имунитетот со течности, витамини, здрава исхрана и добар сон се клучни за заштита од вируси, бидејќи постои можност истовремено да се заразиме и со инфлуенца и со ковид, а симптомите знаат да бидат силно гребење на грлото, сува кашлица и температура. Во моментот во Македонија циркулира стратус варијантата на COVID-19, секако тоа не значи дека не е веќе присутна и нова некоја варијанта. Тие симптоми кои што ги наведувате се типични респираторни симптоми кои што се карактеристични веќе за овој период од годината. Ќе имаме и се повеќе до крајот на годината и во почетокот на следната година лица со респираторни симптоми. Луѓето треба да внимаваат, да доколку забележат дека се болни, да немаат контакт со други луѓе, да не се шири заболувањето, да се често да проветруваат просториите каде што се наоѓаат, да, како што кажавте претходно, витамини, природен начин на внес. Ако имате симптоми на грип или настинг, маската би ги заштитила луѓето околу вас од заразата. Па затоа, особено во болниците, лекарите велат дека совесно е да се носи маска, особено онаму каде што има деца и стари лица. Например, во здравствените установи, кога е сезоната на грип, сите посетители, тогаш кога е дозволено, значи некогаш и се забранува и целосно посетата, да носат маски за заштита на баш на пациентите кои што се во тој момент секако и со други заболувања, значи би биле имунокомпромитирани.
Освен вакцините кои се бесплатни за ранливите групи на граѓани, деца, хронично болни и повозрасни од 65 години, веќе ги има и комерцијалните, кои се наменети за останатиот дел од населението. Ако сакате да се вакцинирате, вакцината ќе ја платите 700 денари, а во Скопје може да се прими само во Центарот за јавно здравје Пролет, кој има набавено 2400 вакцини против сезонски грип. Секој работен ден од 7:30 до 14:30 може да примите вакцина со пари. Принципот на работа во Центарот е прв дојден, прв услужен. Сребрен и бронзен медал освоја македонските млади информатичари на јуниорската Балканска олимпијада по информатика во Кипар. Велат дека во конкуренција со учесници од 33 земји покажале солидни резултати. Јорданчо Цветановски. Нов успех за македонските млади информатичари. Тимот предводен од професорите Миле Јованов и Емил Станков освои сребрен и бронзен медал на 18-тата Балканска олимпијада по информатика, која изминатите 5 дена се одржуваше во Кипар. Со сребрен медал се закити Марко Кренков, додека пак бронзата му припадна на Владимир Грчев. Останатите двајца од нашиот тим на возраст до 15,5 години, Зоран Илиовски и Јаков Грујовски, добија олимписка пофалба. Професорот Миле Јованов за Канал 5 не го криеше задоволството од успехот на нашите ученици, кои во конкуренција од 33 ученици покажале одлични резултати. Јас секогаш очекувам повеќе од нив, меѓутоа реално доста добро се покажа. Имаме 20 надпреварувачи кои што веќе завршуваат основно училиште, односно сега се запишува во средно, и тие и минатата година освоија медали и сега освоија. Успесите на нашите млади љубители на компјутерските науки се знак дека тие ќе бидат носители на компјутерската индустрија, која е во сериозна експанзија, смета Јованов. Имаме такви примери од тие надпреварувачи што ги имавме во минатите години. Сега се успешни професионалци во областа, имаат сопственици се на стартапи, работат во Google, во Facebook и така натаму, така што имаме доста добри резултати и добра иднина, гледам и на овие деца кои што моментално ги освојуваат медалите. Со овие два медали, вкупниот успех на македонските информатичари годинава на меѓународните информатички олимпијади се круниса со 2 златни, 3 сребрени, 5 бронзени медали и 6 олимписки пофалници. Надпреварот на Кипар е последен на кој учествуваа нашите млади информатичари. Наредната јуниорска Балканска олимпијада по информатика ќе се одржи следната година во Босна и Херцеговина. Изборната хроника следува во продолжение, а веднаш потоа само интервју на Тито Петковски. Пријатна вечер со Канал 5.